Синоќа во објект во кој избувнал пожар, смртно настрада 62-годишен маж од Кучани, информира СВР Штип. Станува збор за лимена барака лоцирана на улицата Охридска во кочанската населба Текешински Лозја, а настраданиот таму привремено престојувал. Жителите од околните куќи велат дека најверојатно се работи за лицето ВС, но не знаат како дошло до тоа човекот да не успее да го напушти објектот. Пожарот во лимената барака е регистриран после 23:30 часот. Сабари ми кажа, кергата ми кажа, така и така, на мајки кажа, другата керка ми се од Англија ви, и она ми кажа, и што такси дојдох да видам, да се уверам. Ипак сме ни мршели сме, и се крсне, тука живееш. А това е често пат дојдох кај мену, пензионери, не, и така. Куќа си ја проре, до десино десу само пари шојка која е зимал, купил коли, оно не знае шо е купил тамо. На машка, мисле, мотор чија нешто беше зимал, на керк. Колата се вели така. И он се беше сам. Услови никакви. Нима струја, нема ништо. Друго шо, толку знам, толку сам дојдел. Два-три пати имам дојдел, повеќе немам добаѓен. Ма не е прилично у последно време. Тоа што нема, он мора да се потраже, да наде негде, нормално кога пине, па може се употребе, некој си негде сила употребе, ама не е имал лошо срцо, не е. Лош човек бил, ама. Ето, морал така да биде. Вчера го видува. Ништо не знам. Шо о човек запарно, како е, не знам. Вчера доведја кај мене, таму помина. Вика шо е онекна, вика социјална, да земам, вика, леп да земам, да она. Земал е социјална, не ли, не знам. Територијалната противпожарна единица на Кочани реагирала веднаш по дојавата и брзо го локализирала пожарот. При гаснењето, пожарникарите го пронашле јагленисаното тело. Полицијата изврши увид на местото на настанот, но официјално не го сообштува идентитетот на настраданото лице. Ќе се врши обдукција, пошто ќе се излезе со официјални информации за кое лице сигурно станува збор и кои биле причините за пожарот.